Mir, dobri la Donovska, primariusa, mjekja, nga neuromedika, kirurgia plastike është mysafirja jon e radhës 32-16-070. Telefoni ynë është i hapur për të gjithë juve, shikues të nderuar, që dëshironi të jeni pjesë e kësaj bisede, jam e sigurt se do të zgjojë interesimin tuaj, është kirurgia plastike. Kirurgia plastike mund të përdoret për shumë arsye. Pikërisht, mjekja është këtu për të na sqaruar të gjitha këto. Mjekën tha që mund ta gjeni në neuromedika. Doktor ke dobro utro, dobro ni dojdo të utrinska ta emisija. Blagodaram shu iznajdo të vreme da bidete del od naša ta emisija. Ova je kontaktivna emisija. Se nadjevame deka taka i ke prodolžime sekoj ponedelni i petok, barem so doktorite, direktni od kontakt da go imat gledačite. Јас на почетокот пред да позборуваме што во суштина е хирушка пластична хирургија, сакам да ни објасните вашето име, веќе е познато не само во Македонија, туку и во регионот. Како успеавте да станете толку познати во овој сектор, во овој одел од хирургија? Тоа е сепак специфичен. Пластична хирургија треба да се има рака, треба да се биде прецизно и така натаму. Најпрво добро утро на вас и на вашите гледачи. Чест ми е да бидам дел од оваа ваша утринска програма. Јас не милувам да многу често настапувам на телевизија, меѓутоа навистина ми е чест да бидам во вашата телевизија и да дадам информација до одреден дел на нашата популација, да објаснам со што се занимава пластичната и реконструктивна хирургија и кои се можностите на пластична и реконструктивна хирургија. Инаку јас во оваа струка, специјалиста сум, како што рековте, по пластична и реконструктивна хирургија од 92 година, инаку работам од 1985 година. Најголем дел од мојот работен век, 28 години, поминав во клиниката за хирушки болести Свети Наум Охридски, или сега поново Стара градска болница во центарот во срцето на Скопје. Меѓутоа, еве веќе 2 години сум во приватен сектор, сум во неуромедика. Докторке, што во суштина е пластична хирургија? Кога спомнуваме пластична хирургија, тоа сепак има општ поим. Би сакала на гледачите да им објасниме што во суштина, каква корекција, зошто применувате, во кој случај пластична хирургија? Пластична реконструктивна и естетска хирургија е еден дел, еден сегмент од хирургијата, која хирургијата во суштина значи да лекувате со раце. Значи, тоа би било буквален превод и таа е поделена на повеќе гранки. Една од тие гранки е пластична реконструктивна и во најновиот век и естетска хирургија. Самиот назив пластика доаѓа од грчкиот збор, значи пластич, што значи моделирам, обликувам. Како дефиниција, пластична и реконструктивна хирургија подразбира подобрување на изгледот и функцијата на телото, пред се на видливиот дел од телото, кој што се нарушил после одредена повреда или травма на човечкиот организам, понатаму поради вршење на одредени оперативни зафати или поради корекција на вродени аномали. Естетската хирургија се занимава само со подобрување на естетскиот изглед. Значи, пластичната и реконструктивна со подобрување на изгледот и на функцијата, а естетската хирургија само со подобрување на изгледот. Значи, тие се едни две посебни гранки, што кај нас во Македонија се споени во една гранка. Во светот пластичната и реконструктивна хирургија изведуваат посебна група на специјалисти, дека со естетска хирургија се занимаваат друга група на специјалисти. Кај нас во склоп на пластична реконструктивна хирургија е вклопена хирургијата на шака, и хирургијата и третманот на искорениците, дека во главно во светот тоа се посебни гранки. Дали е тешко да се биде пластичен хирург со оглед на тоа дека сепак станува збор за корекција на некоја аномалија, на некоја повреда? Тоа сепак ќе биде повидливо од сите други хирушки интервенции. Да, благодарам за прашањето, добро прашање. Значи, токму тоа е дава тежината на оваа специјалност, затоа
тоа што другите гранки, пример како што е абдоминалната хирургија или хирургијата на стомакот, целата хирургија се изведува во внатрешноста и резултатите се видливи со диагностички методи, дека сите оперативни зафати кои што ги изведува пластична реконструктивна и естетска хирургија се видливи, што значи не смеете да погрешите. Иако сепак добар пластичен хирург знае одредени недобри ефекти понатаму со друга интервенција да ја коригира. Докторке, само јас уште еднашка да спомнам дека емисијата е контактивна, 32-16-0, аште телефони ун, аште Добрила Андоновска, хирургија пластике, аште нјандрмјекет ме инминенте и оветом на Македонија пор на район, та гјитхи јуве ќе кени невој, јени на медија, ју ка рекомандуар до кушен басе дhe мун тë бани ndonje интервеним тë ксај натyre, чофт нга ndonje аномалије линдо, qofë nga ndonjë edhe dëmtim apo ndonjë aksident, mjekja është këtu për t'ju dhënë përgjigje. Doktorke, ushte itna rabota bi sakala da një objasnite, što se vije vršite, kakvi intervenciji vije vršite vo neuromedika? Da. Od vidot na plastična hirurgija se razbira. Spisokot na intervenciji koji što gi izveduvame je ogromen. Jaz bi sakala da se zadržam na tije što se najčesto izveduvane, odnosno što najmnogo ke bidat od interesa za vašite gledači, ako dozvolite, možem da gi pročitam. Znači, vo областа на естетска хирургија, тука е естетската хирургија на уши, сите видови на вродени аномалии на ушите, меѓу кои најчесто, или аурикулопластика, меѓу кои најчесто ги изведуваме интервенциите за корекција на клемпави уши, бидејќи нивниот процент е најчест. Понатаму естетска хирургија... Значи, ушите кои се... Да, поставени под одреден агол, кој што агол нормално е до 30 степени, се што е над 30 степени во однос на поставеността на ушната школка, во однос на глава, главата веќе станува збор за ушна клемпавост. Понатаму естетска хирургија на очните капаци или блефаропластика, знаете сите оние виснати очни капаци кои што се должат со одредена возраст на вишок на кожа или постоење на пуштени очни капаци. Да, или постоење на масни јастучиња. Меѓутоа оваа корекција не се изведува само на горните очни капаци, се изведува на долните очни капаци, особено за корекција на долни очни капаци се јавува машката популација, каде што овие масни јастучиња на долните очни капаци се многу поизразени. Понатаму лифтингот на лица или фейслифтингот популарно, кој што може да биде комплетен или парцијален. Корекција на брчките. Да, корекција на брчките на лицето и вишок на кожа на лице и опуштена мускулатура на лица, меѓутоа со оперативна техника, а не со помош на филери, кои што ќе ги спомнам понатаму. Потоа изведуваме естетска хирургија на нос или ринопластика. Тоа е подобрување на надворешниот изглед на носот и меѓутоа исто така вршиме и риносептопластика кога освен корекција на надворешниот изглед на носот ја го коригирам и септалната девијација односно девијацијата и искривувањето на септумот на преградата на носот кога имате крив нос, да речеме искривување на самиот нос. Во неуромедика исто така се занимаваме со хирургија на дојки, вградување на протези, сколемување на дојки, понатаму намалување на дојки и подигање на дојки. Понатаму многу често ке нас јавуваат пациенти, значи мажи со сколемени гради или со гинекомастија и во тие случаи применуваме кон редукција на машките дојки. Во групата на естетска хирургија морам да го спомнем и естетската хирургија на стомакот, на виснатиот стомак, што е многу често кај женската популација као последица на раѓањето и на гојазноста. И тоа е операција на дермолипектомија. Како што споменав, таа е најчесто на стомакот, меѓутоа исто така може да се изведат и дермолипектоми на останати делови како што се надлактиците, надколениците, седечката регија и така натаму. Понатаму третман на брчки, она што вие го споменавте, меѓутоа не хирушки третман на брчки, кој што може да се изведува со апликација на ботокс и со филери. Ботоксот е препарат кој фактички ги израмнува брчките индиректно, односно тој се вградува во самата мускулатура и ја парализира мимичната мускулатура. Докторке, морам да ве прекинам, сега се наред вестите, па потоа ќе продолжам.
продолжиме и со вклучување на гледачите се разбира. Прашко стендеруа рашта Добрила Андоновска, кирургија пластикенга, неуромедика, по фласим би кирургин пластике. Јан рад лајмет е орës 9, пра те мангесит, пастај до трикдејеми ме мюсафирен, та важдојм биседен аты ку мбетен. Пра të gjitha ato kërkesat më të shquara që i bëjnë pacientët tek neuromedika, por dhe shërbimet që i japin ato. Shkoj me lajmen. Mirë, është Dobrila Andonovska, pra kirurgia plastike nga neuromedika, zonja e cila është duke na bërë shoqërinë në këto orë të mëngjesit me bisedën në studio. Kirurgia plastike është në fokusin e bisedës tonë. Doktorke, nije pozboruvav me glavno za estetskiot del. Jas bi sakala tuka ušte malku da ostaneme. Moje to prašanje je koliko, kako je, kako teče intervencijata za klepavi uši. Da li tuka treba i da se čeka koga se raboti? Sepak za decata, da li treba da se čeka do nekoja vozrast da doagja decata? Koliko to bi vlijalo во естетскиот дел во животот на тие деца и од друга страна на повозрастните. Дали е ефектот ист кога се интервенира на помлади години од на постара возраст? Благодарам за прашањето. Стварно, навистина добро прашање. Естетската хирургија на ушите се изведува поради различни аномалии кои што најчесто се вродени во таа иста група, најголем процент, значи негде околу 40% отпаѓа на поинаквата поставеност него нормално на ушите, односно клемпавите уши. Како што напоменува во почетокот за клемпави уши станува збор секогаш кога тие се поставени под поголем агол од 30 степени во однос на главата. Најинтересен дел од вашето прашање е возраста кога треба да се интервенира. Она што е познато да развојот на организмот, односно растот на организмот, не се следи паралелно со растот на ушната школка, односно големината на ушите, растот на ушите завршува негде до 6 до 7 годишна возраст. Поради тоа може би често да се сретна да мислите дека ова дете има големи уши. Тоа дете има нормални уши затоа што таа ушна школка понатаму нема да расте, соодветно на растот на телото. Поради можноста да, поради постојање на клемпави уши се развие комплексна одреден комплекс кај детето на помала вредност, препорачливо е да операцијата на клемпави уши кај децата се изведе пред да детенцето тргне на училиште. Пред да порасне убаво. Докторке, да ве прекина, малку имаме гледач што чека на линија, па после ќе продолжиме. 32-16-070. Мир мангеси прка. Мир мангеси. Мир мангеси, урдрони, јени на програмин тон. По, кам не пријте пар мијеке. По, урдрони. Добар ден, докторке. Баш ќе да зборувавте за клемпавите уши и баш па ме интересираше за малите деца и подадовте полата од одговорот на моето прашање, значи од 6-7 годишна возраст се оперира. Ме интересира сега како е интервенцијата кај вас, дали ексклузивно со операција или имате и некои алтернативни методи како Falemderit shumë për paraqitjen, turojt kaloni sa më bukur, ju presim të jeni pjesë e programit mëngjesit dhe herave tjera. Pra shikues të nderuar 32-16-070 është telefoni i hapur për të gjithë juve. Tani jemi duke folur për intervenimin estetik të veshëve, pra mjekja është Dobrila Andonovska nga Neuromedika, është kirurgje plastike. Докторке, сигурно ја слушнав дека гледачката чека одговор. Благодарам за прашањето. Значи, кога станува збор за клемпави уши, не постои алтернативна метода како што ја интересира гледачката, туку само оперативна. Оперативната операцијата на клемпави уши, односно аурикулопластика на таа возраст, треба да се знае дека не се изведува во локална анестезија, се изведува во обшта анестезија. Што значи детенцето спие и не чувствува никаква болка.
Ние во нейромедика ја изведуваме, можам да кажам, во светски рамки најдобрата оперативна техника. Ја работиме питанги техника. Иначе питанги е најстар жив пластичен хирург на целата земјина топка, иначе бразилец. И ова негова метода ја работиме единствено ние во нейромедика, додека колегите во другите клиники работат други методи. Ова метода не се врши некое големо оштетување на самата рскавица нушната школка. Најпрво се формира еден дел што обично е израмнет на надворешната ушна школка. Формираме едно малецко рскавично островце. Самиот резен е во задната страна на увото, во линијата каде што ушната школка се спојува со главата. Значи се формира, најпрво се обликува самата ушна школка, а потоа се ушната школка се фиксира, односно се намалува аголот под кој таа е поставена во однос на главата. Ова интервенција беше за дете. За дете, значи, 7-годишна возраст, што значи дека операцијата би се извела во една обшта анестезија. Понатаму детенцето една недела носи една приврска на самата глава, не се потребни контролни прегледи. Контролниот преглед е 8-миот постоперативен ден, ако не го рачунаме првиот ден, кога ги вадиме кончињата. Понатаму во постоперативниот период детенцето треба да носи еден стегач околу главата во вид на спортските стегачи, нели, као тениски стегачи или стегачи за скијање. Во тек на ушите. Да, околу ушите, што значи може слободно да оди на училишта, слободно се мие и за две недели, значи, постоперативно се носи тој стегач. Некои ризици од операција не постојат. Многу захвална хирушка интервенција со многу добри резултати. Обично кога станува збор за девојченца, тие веднаш или ја собираат косата или се шишаат. Исто така е за машки, кои на таа возраст поради некоја климпаво знаа да ја носат пуштена долга косичка, веднаш по тоа се шишаат кратко. Тоа ни е доволен сигнал дека тие се многу задоволни. Докторке, повторно имаме гледач. Да вклучиме 32-8-10-0-7-0, мир мънджеси, пърка. Ало, мир мънджеси. Мир мънджеси, урдрони. Мир дита. Мир дита, ју пършендесим, јуве. Урдрони. Деса ти бани пиѓе, докторешес, уне пара 5 витеш е кам оперу вешин. Пред 5 години е оперирана она и бутон. Кам Индија, школа на мир, мсот, еки прав педан, сет крест. А мујтет му кон, че кјо ука по операцијон, е прав ме пляс педја е вешит мејна, кам Индија, таши мирен. Таши мјеке, чфар моше јени ветам плутем трегони? 43 vjeçare janë. Falemderit shumë për paraqitjen, kaloni sa më bukur, juftoj të jeni pjesë e emisionit mëngjesit edhe herave tjera. Pacientkata, odnosno gledaçkata, e operirana uvo, na pirde to na uvo to? Ima pirde na nekoj uvo ili na tampanot ili на дзидот. Да, тоа е веќе има повторно болки, дали тоа спаѓа и кај вас? Да, значи, може да бидат тие болки. За жал, значи кога станува збор за операции на средното и натрешното уво, значи за жал на оваа емисија не може да им објасниме, значи тоа е во доменот на оториноларингологијата, односно е тоа е во доменот на специјалистите за уво, нос и грло. Така да најдобро е гледачката, ако веќе била вршена операција на тапанче, да се јави на во самата куќа, во самата клиника, кај што предходно бил извршен оперативниот зафат. Значи, тоа не спаѓа во домена пластична реконструктивна и естетска хирургија. Докторке, станавме кај клепави уши, ме интересираше возраст. Вие убаво објаснивте за таа помалата возраст. Што е со повозрастните, кои сепак кај жените сака да си ја соберат косата, а имаат клепави уши? Дали и кај нив би била толку успешна операцијата, како и кај децата? И како, кој е тој период кој треба да го следат после операцијата? Да, ви благодарам исто за прашањето. Значи, подеднакво добро да се изведе операција и нели на кај возрастната популација. Она што е карактеристично да кај нас во Македонија, значи најчесто за оваа операција се јавуваат матурантите. И тоа вообичаено се јавуваат некаде на 2 до 3 недели пред матурската забава, пред матур
турската вечер. Значи тоа е една група кај што една група на матуранти, односно на млади луѓе кои што инсистираат тогаш да биде изведена операција. Јас би ги посоветувала сите матуранти кои што сакаат да го коригираат својот надворешен изглед, да тоа го направат најмалку еден месец, значи пред самата матурска забава. Значи сега можат и да почнат слободно подготовките. Да, слободно, и тоа е значи една група кај што масовно се јавуваат за операции, и второ што е во нашата средина карактеристично, да многу често ни се јавуваат млади девојки на кои им престои свадба. Значи, и тогаш инсистираат исто така да се изврши операцијата поради менување на фризури, нели носење на специјални свечени значи, фризури и така натаму. Да не чекат. Да. Значи, тоа се тие две возрастни групи кои што многу често се јавуваат за интервенција, иначе е кај возрастните, интервенцијата се изведува во локална анестезија. Значи не обшта. Не во општа анестезија, локална анестезија, интервенцијата трае отприлика околу еден час. Меѓутоа, постоперативниот третман е потпуно искал кај децата, во однос на носењето на стегачот. Да позборуваме исто така за корекција на носот. Колку е тоа модерно во Македонија? Докторке, ме интересира и колку во суштина, како тече тој процес? Дали треба тие што коригираат известно време да не излегуваат од дома, да седат? Зошто најчесто коригираат? Вие веќе имате своји пациенти, најдобро знаете. Да, кога станува збор за корекцијата на носот, треба да се знае дека тоа е многу чувствителна операција, односно резултатите од оваа интервенција се највпечатливи, највидливи, затоа што самиот нос зазема централна позиција на лицето, значи највидлив е. Најчесто се јавуваат луѓе за естетска корекција на носот во однос на постојана одредена грбка на носот, значи кифоза на носот. Исто така, луѓе кои што се незадоволни од должината на носот, поготово од врвот на носот, како и од обликот на самите ноздрави. Што значи дека една естетска операција или ринопластика на нос може да се задржи само на корекција на рскавични одел, ако треба да се коригира предниот долниот дел на носот, односно апексот, врвот на носот, или да се изведе комплетна операција со остеотомија, со кршење на носните коски, остранување на вишок на носните коски и формирање на одреден облик. Тоа е еден вид на операција, додека втор вид на операција е риносептопластика, кога се, освен надворешниот изглед на носот, се коригира и носната преграда, која е од одредени причини, дали вродени или травматски, значи после одредена повреда, изместен. Овие две интервенции, отприлика овој тип на интервенции, нивната трајањето на оперативниот зафет е негде околу еден час. Ние работиме затворената метода, значи не работиме рез од надвор, туку работиме внатре во самите ноздрави, пошто постои отворен и затворен на метода на ринопластика. Понатаму се носи една мала гипсен одливок во тек на еден месец. Ово се извинувам, во тек на една недела постоперативно, значи не се вадат конците, пошто кончињата се поставени во носот внатре и тие се ресорптивни кончиња, односно сами се распаѓаат, се ресорбираат. Зависно од тежината на оперативниот зафат, никогаш имаме дискретни мудрички од околу очите и оток, меѓутоа во најголем број случаи тие не постојат. Што значи дека опоравувањето на носот би бил негде околу 2 недели. Се смета дека носот се моделира дури во тек на една година, што значи дефинитивниот изглед на носот се постига после една година. За една година. Во постоперативниот период се многу битни масажите, за што ги едуцираме значи самите пациенти. Докторке, уште да позборуваме додека сме кај естетскиот дел, па после ќе одиме и со реклами, имаме рекламен блок. Ме интересира за протези на дојките. Кога, како, кој повеќе применува? Да, метнувањето... Дали има тука ограничување кога станува збор за возраста? Ме интересира. Знаете како, границата на аугментација, односно вметнување на протези на дојки е многу спуштена надоле. Значи, се почесто се јавуваат и млади девојки, соодветно на различните професии со кои што се занимаваат, кои бараат необходно да се промени обликот на нивните гради.
Меѓутоа, моја препорака е да се вградат протези за веднаш после завршувањето на репродуктивната фаза, односно после завршувањето на доењето. Иако самите протези не сметаат на доењето, затоа што тие не се поставуваат во самата жлезда, туку се поставуваат или под самата жлезда, или се поставуваат под мускулатурата. Она што треба да се внимава е да се изврши правилно мерење на тело и да се направи добра процена на големината на протезите кои што ќе се постават. Исто така, да позборуваме, спомнавте филери и ботокс. Ботоксот во светот е многу познат, но и филерите се доволно во последно време познати. Докторке, која е разликата меѓу филери и ботокс и кога се применува филери и ботокс? Е, са, исто така, тука ќе прашувам за годините. Оти кога станува збор за ботоксот, секогаш се мисли дека ботоксот се користи кај постарите лица. Дали е тоа? Точно, дали и таа граница е веќе падната надолу? Кога станува збор за нехирургското третирање на брчките на лицето, постојат два вида, како што самите споминавте, значи примена на ботокс и примена на филери. Ботоксот всушност представува препарат на Clostridium botulinum кој што предизвикува парализа на мимичната мускулатура. Што значи, ако аплицирате ботокс, тогаш вие не ја пополнувате брчката, туку ја парализирате мускулатурата која што се наоѓа на лицето. И нормално, ако таа мускулатура е парализирана, тогаш не може да изведувате одредени гримаси и се добива впечаток дека брчките не постојат. Да, дека нема брчки. Ботоксот се применува во одредени регии, пред се најдобри ефекти има при брчките на челото, кои што може да бидат хоризонтални најчесто, меѓутоа најдобар ефект се на вертикалните брчки кои што се наоѓаат поради одредени гримаси помеѓу двете веги. И тогаш е добро да се аплицира ботокс. Аплицирањето на ботокс околу усните на пример и околу очните капаци може да донесе до одредени ризици, односно ако нестручно се изведува, може да донесе до одредена транзиторна или времена, значи парализа, така да има спуштање на аголот на устата, искривување на устните, парализа на времена на гранка на фациалис и така натаму. Што значи, за пополнување на брчките кои што го поврзуваат носот и аголот на устната, кои што најчесто се жени, кај жените длабоки, понатаму за пополнување на брчките околу очите, што најчесто се должат на смеење, нели таа е гримаса, најчесто на неја се должат појавување на овие брчки, е најдобро да се изврши со филери. Филерите можат се делат во две групи, тоа се филери од колаген и филери од хиалуронска киселина. Значи во праксата на почесто и со подобри ефекти се полнат се користат филери со хиалуронска киселина, кои што исто така се применуваат и за пополнување на и корекција на обликот на устните. Докторке, пред да поминаме на пластична хирургија, јас би побарала и блок реклами, па ќе се вратиме во студио. Праши кој сте ндерувал, јуф тој ќе те прецелим ње блок публицитар, дедику, дед те перфундојм пастај биседан ме мјекен. Ашта добри лан Доновска, ашта хирургија, емјексис пластика га неуромедика.